Оваа слика прикажува традиционална улица со камени куќи во село Годивје, Охрид, Македонија. Овие структури се карактеристични за руралните области и ја одразуваат историјата и културата на регионот. Камените ѕидови обезбедуваат издржливост и естетска убавина, додека тесната патека создава чувство на заедништво и блискост. На оваа слика се гледа традиционална куќа со дрвени елементи и шарени теписи во етно село во село Годивје. Овие куќи често се користат за изложување на локални занаети и производи. Дрвените балкони и скалила додаваат на автентичноста и топлината на амбиентот, создавајќи пријатна атмосфера за посетителите. Оваа слика ја прикажува црквата Св. Ѓорѓија на Ридот, опкружена со природа. Локацијата на црквата на височина симболизира духовна возвишеност и блискост со небото. Природната околина ја нагласува мирната и спокојна атмосфера, што е карактеристично за ваквите свети места. Панорамскиот поглед на оваа слика го открива живописното село Годивје опкружено со планини. Овие пејзажи се типични за руралните области и нудат уникатна можност за истражување на природната убавина и културното наследство на регионот. Селото е пример за хармонија меѓу човекот и природата. На оваа слика се гледа традиционална селска куќа со трактор пред неа. Оваа сцена ја отсликува важноста на земјоделството во руралните заедници. Тракторот е символ на модернизацијата и напредокот во земјоделските практики, додека куќата ја задржува традиционалната архитектура. Оваа слика ја прикажува црквата Св. Спас, опкружена со зеленило и ограда. Црквата е центар на духовниот живот во многу заедници, а нејзината архитектура често е символ на локалната култура и историја. Зеленилото околу црквата создава мирна и пријатна атмосфера за посетителите. На оваа слика се гледа долга улица што води од село Годивје кон Охрид. Оваа сцена ја символизира авантурата и истражувањето на природата. Патеката е покана за патување и откривање на скриените убавини на руралните предели, нудејќи мир и спокојство далеку од градскиот метеж. Оваа слика прикажува куќа со фудбалското игралиште на поле со планини во позадина. Оваа сцена ја отсликува едноставноста и убавината на руралниот живот. Куќата е символ на домот и семејството, додека планините во позадина додаваат на величественоста и природната убавина на пејзажот. На оваа слика се гледа камена зграда, кооперацијата со традиционална архитектура. Овие згради се важен дел од културното наследство и често се користат за различни заеднички активности. Камените ѕидови обезбедуваат издржливост и ја нагласуваат историската вредност на објектот. Оваа слика го прикажува традиционалното јадење ѓомлезе, подготвено под сач, на отворен оган. Оваа техника на готвење е дел од културното наследство и ја нагласува важноста на традиционалната кујна. Јадењето е символ на заедништво и гостопримство, често споделувано со семејството и пријателите. На оваа слика се гледа возобновената црква Св. Вартоломеј. Овие цркви се важни духовни центри и често се лоцирани на височини за да символизираат блискост со божественото. Камената архитектура ја нагласува издржливоста и историската важност на овие свети места. Оваа слика го прикажува село Годивје опкружено со зелени ридови. Овие пејзажи се карактеристични за руралните области и нудат уникатна можност за истражување на природната убавина. Селото е пример за хармонија меѓу човекот и природата, каде што традицијата и модернизацијата се спојуваат. На оваа слика се гледа камена куќа во Годивје со уреден двор. Овие куќи се символ на традиционалната архитектура и често се користат за семејни собири. Уредениот двор додава на убавината и функционалноста на просторот, создавајќи пријатна атмосфера за живеење. Оваа слика прикажува група луѓе на отворено, учествувајќи во традиционален настан со македонско. Овие настани се важни за зачувување на културното наследство и зајакнување на заедницата. Тие нудат можност за споделување на традиции и обичаи, создавајќи чувство на припадност и заедништво. Оваа слика прикажува село опкружено со шуми и ридови. Овие пејзажи се карактеристични за руралните области и нудат уникатна можност за истражување на природната убавина. Селото Годивје е пример за хармонија меѓу човекот и природата, каде што традицијата и модернизацијата се спојуваат. На оваа слика се гледа двор со кошници за пчели. Пчеларството е важна активност во руралните заедници, обезбедувајќи мед и други производи. Овие кошници се символ на одржливост и природна хармонија, истовремено придонесувајќи за зачувување на екосистемот. Оваа слика прикажува камена куќа со дрвена ограда во Годивје. Овие куќи се символ на традиционалната архитектура и често се користат за семејни собири. Дрвената ограда додава на убавината и функционалноста на просторот, создавајќи пријатна атмосфера за живеење. На оваа слика се гледа група луѓе во традиционален ресторан, Етно село Андревци во Годивје. Овие ресторани нудат автентично искуство со локалната кујна и култура. Дрвените маси и камените ѕидови создаваат топла и пријатна атмосфера, идеална за споделување на оброци и разговори. Оваа слика прикажува традиционална куќа осветлена ноќе. Осветлувањето ја нагласува убавината на архитектурата и создава магична атмосфера. Овие куќи често се користат за изложување на локални занаети и производи, привлекувајќи посетители и туристи. Оваа слика го прикажува село Годивје опкружено со зелени ридови. Овие пејзажи се карактеристични за руралните области и нудат уникатна можност за истражување на природната убавина. Селото е пример за хармонија меѓу човекот и природата, каде што традицијата и модернизацијата се спојуваат.